Добре дојдовте во македонската телевизија. Она за што ќе разговараме беше неодамнешниот ваш престој во Брисел. Бевте во рамките на програмата за младински политички лидери од Западен Балкан. Тема беше дискриминацијата, намалување на непочитувањето на различностите. Кои се основните поенти? Благодарам за можноста да поразговараме на оваа навистина важна тема. Јас на мое големо задоволство имам можност втора година поред да учествувам на таа програма за млади политички лидери од земјите од Западен Балкан во организација и под покровителство на Европскиот парламент и разговаравме и оваа година за навистина битни теми, како што спомнавте, а тоа е за жал порастот на нетолеранцијата, кон различностите, говорот на омраза, нешто со што се соочуваме не само ние во нашата земја, туку го гледаме и пошироко од земјите во Западен Балкан, на европско тло. Така да целта на оваа програма е како млади политички лидери да развиваме заедничка стратегија, заеднички да ги идентификуваме предизвиците и можните решенија. Секако зборуваме за оно што се најдобри пракси во делот на унапредување на законската регулатива, меѓутоа знаете не е само законската регулатива, туку зборуваме и за јакнење на свеста на населението, меѓутоа и која одговорност ние како политичари ја имаме во пораките што ги испраќаме нели кон јавноста. Сега не бевте сама, имаше тамо представници и од македонскиот парламент, како дали имате, барем што се однесува до оние универзални вредности, заеднички ставови? Апсолутно да, значи убавината на оваа програма е што таму сме учесници, да речам, од повеќе различни политички партии и она кон што сме согласни сите, особено младите, е дека доколку сакаме да изградиме нели подобро општество, јас верувам дека сите сакаме да имаме подобро општество и за нас самите, за нашите семејства, за нашите сограѓани, тоа е дека мора да се согласиме околу овие теми. Никој не може да негира дека имаме пораст за жал и на национализмот, пораст на нетолеранцијата, имаме се уште многу примери на дискриминација, на различности, особено кон оние маргинализирани групи, без разлика што сме направиле значајни исчекори во делот на унапредување на законите, меѓутоа тоа стои како предизвик. Се соочуваме и со движења, антидемократски движења кои што се стремат да ги нарушат овие демократски процеси што ги имаме во земјата и нели да на некој начин предизвикуваат пораст на нетолеранцијата, така да навистина сметам дека мора да застанеме заедно, особено младите политичари мора да покажат една поинаква слика доколку сакаме да ја вратиме вербата во функционирањето на институциите на државата. Вие сте пратеничка, меѓутоа и активист за човекови права, за родова еднаквост, го познавате теренот. Она што во последно време се зборува е фемицидот и на Балканот, посебно е случајот од Кочани, овде е парламентарната зграда каде што се разговара, секој човек треба да биде заштитен од сите аспекти. Така е. Ние, знаете, донесовме многу закони во делот и направивме усогласувања. Како клуб на пратенички поднесовме амандмани кои што значи усогласување на кривичниот законник со Истанбулската конвенција и тоа е навистина за поздрав и голем исчекор. Меѓутоа факт е дека и во регионот и кај нас бројот на фемициди расте и тоа е нешто поразително. Последниот случај во Кочани навистина беше уште еден показател, еден страшен пример како за жал се уште треба многу да се работи на имплементација на законите и соодветно постапување на институциите. Меѓутоа, знаете, не е само постапувањето на институциите. Ние имавме можност да видиме и како јавноста реагира на овие случаеви и за жал можевме да видиме еден случај на малтене целосно отсуство на емпатија кон жртвата и наоѓање на оправдувања за оно што го сторил насилникот. И тоа нас ни укажува дека и како се уште е потребна едукација и јакнење на јавната свест и како се уште ни е потребно да од најмали нозе во образованието вградиме програми кои што ќе значат препознавање на оно што значи насилство и нели градење на нетолеранција кон секако вид на насилство, затоа што навистина секој човек и секоја жена заслужува да живее безбедно и да се чувствува безбедно во рамките на оно што смета дека треба да си го оствари како животен избор. Дали размислувате дали воопшто е потребно различни ставови околу родовата еднаквост? Таа е родова еднаквост.
Родовата еднаквост е тоа е исто како да разговараме и да си дозволиме да разговараме дали е потребно да сите луѓе ги уживаат човековите права. Значи тоа е основна демократска вредност на секое општество. Јас постојано повторувам дека тоа е веќе прифатена демократска вредност и на нашето општество. Тоа не е увезена идеологија како што некој се обидува да го наметне. Ние имаме стратегии за родова еднаквост, имаме закони кои што се насочени кон родовата еднаквост, работиме на родово одговорно буџетирање повеќе од цела деценија. Така да тоа е веќе восстановена вредност во нашето општество која што мора да ја јакнеме и апсолутно се согласувам дека тоа е, знаете како, универзалната декларација за човековите права започнува со тоа дека секоја индивидуа неотугиво мора да ги ужива тие права. Родовата еднаквост значи тоа почитување на секое право на избор. Медиумско разногласие што може да се види на социјалните мрежи околу овој поим, разни толкувања. Како што кажавме, нема што тука да се разговара и толкува. За жал, сведоци бевме и се уште дека има голем број на дезинформации, лажни вести поврзани со оваа тема и знаете, тоа не е случајно. Тоа се некои процеси кои што веќе спомнав се обидуваат да ги нарушат демократските процеси во нашата земја, меѓутоа се присутни многу пошироко, се присутни на европско тло, на глобално ниво. Го гледаме истиот наратив, ги гледаме истите кампањи кои што се насочени против правата на маргинализираните лица и кои што се спротивставуваат на родовата еднаквост како основна демократска вредност во едно општество. За жал, медиумите во еден дел, да речам, и подлегна на тие дезинформации. Ние имавме објавена студија скоро од Институтот за комуникацијски студии која што го потврди тоа, дека добар дел од медиумите само да речам пренесува она што беше наратив и дезинформација, не земајќи предвид дека нели мора пренесувањето е учество. Да, дека мора и подлабоко да истражат. Проблем особено се јавува на социјалните медиуми, каде што на вистина еден страшен говор на омраза имаше, кога зборувавме поинтензивно на оваа тема, меѓутоа тоа мора да ни биде поттик на сите нас, дека сам уште повеќе треба да работиме и да зборуваме на онаа тема и дека особено ние жените не смееме да дозволуваме да некој ни ги загрозува веќе стекнатите права. И еден закон, да го завршиме нашиот разговор, со еден закон за кој што многу време се разговараше, веќе е издаден изводот од матична книга на родени на оние што не беа запишани во матичната евиденција. Околу 700 граѓани се, поголемата група се роми, но има и од другите националности. Така е, понекогаш знаете во целиот наплив на негативни вести забораваме да зборуваме за сите оние позитивни исчекори што ги прави нашата држава. Ние донесовме измени во законот за матична евиденција, законот за државјанство, лична карта и живеалишта, што значи конечно ставање на крај на бездржавјанството во нашата земја. И треба да сме горди затоа што сме прва држава во овој регион која што ќе го реши тоа прашање. Знаете, се додека некој нема документ личен, идентификација, извод, малтене не постои за институциите на системот. Така да тоа значи давање можност на овие наши сограѓани да конечно бидат подеднакво граѓани на оваа земја и тоа е нешто со што треба да се гордееме. Јас ви благодарам за учеството. Благодарам за можноста да разговараме.